Зоолошката градина во Скопје го поднови својот возен парк со електричен еко-минибус, наменет за прошетки на посетителите во зимскиот период. Новиот екобус е со капацитет за 20 посетители, а со едно електрично полнење ќе поминува до 80 километри. Засега ова е првото возило што го добива Зоолошката градина, благодарение на фирмата Брегал ДОО од Делчево. Директорот на Зоолошката градина, Ѓорги Галетановски, и сопствениците на Брегал склучија меморандум за донација и меѓусебна соработка. Зоолошката градина во Скопје ги следи еколошките стандарди и во иднина целиот возен парк ќе биде префрлен на електричен погон, најавуваат оттаму. Со цел да се понудат повеќе интересни содржини, во Зоолошката градина, во соработка со учениците од Средното училиште Ѓорги Димитров, направена е и шумска патека, која ќе понуди интересни содржини за едукација на најмладите во поглед на сите инсекти, животни и растенија кои може да се сретнат во македонските шуми. Како што информира портпаролката на Зоолошката градина Тина Мицковска, наскоро се очекува Зоолошката да ја збогатат и птици од видот фламинго. А таму поставени се и нови едукативни табли пред секое живеалиште, на кое посетителите може да ги прочитаат најинтересните информации за секое животно. За посетителите поставени се и нови тоалети, како и просторија за пресоблекување бебиња.